Nekada vo 1972 година бев со Петре Андреевски во Даблин. И прво што направивме беше да му одадеме чест на Джойс и да отидеме до Мартело Таун, Мартело кулата, која се наоѓа во едно предградие на Даблин. Отидовме таму и там, во тој миг тоа се уште не беше музеј на Джойс, како што е денес. Туку беше ова една обична кула, кај што доаѓа туристите влюбени во улис на Джойс. Би сакал да речем прво нешто за кулата, нели? Бидејќи тоа сепак поврзано, има своје длабоко значење зошто тук од тука почнува овој романот Улис. Мартело кулата е една од многубројните кули изградени на преминот помеѓу 18-тиот и 19-тиот век во времето на Наполеоновите војни. Бидејќи Англија и Франција биле во постојана воена состојба, нели? Француските бродови доаѓале до бреговите на Ирска и тука тајно истоварувале оружје за ирските бунтовници. А исто така постоела приказна, се ширело тоа дека Наполеон подготвува инвазија на Ирска. Така за да им се да им дојде нели од зад грб на англичаните. За да го спречат едното и другото, англичаните изградиле цел систем на мали тврдини кои се викаат Мартело Таун, сите исто се викаат според презимето на тој инженер кој го дал нацртот за кулите. Тие сите кули, нели, сите се исти, се направени од извонредно цврст гранит, од големи блокови гранит, така што е тоа апсолутно неосвоиво во тој миг за тогашната воена техника, тоа апсолутно било неосвоиво. Во кулата тешко може да се живее, нели? Затоа што тој камен е извонредно груб, студен и нема никакви удобства. Кога некаде во втората деценија од 19-тиот век престанала опасност тука да некој направи инвазија, Англија не знаела што да прави со кулите. Тие биле толку тврди што апсолутно не можеле да бидат разурнати. Така што почнала да ги продава и да ги издава на луѓе кои сакале да имаат и такво едно прибежиште. И затоа и во реалноста, нели, а и во романот Улис, во Мартело Таун се вселува една група млади неконвенционални луѓе кои сакаат да живеат на свој начин далеку од конвенциите на граѓанското општество. Е сега, зошто почнува романот со Мартело Таун? Затоа што во обликот на кулата и во самата незина историја гледаме како некогашните лушпи што ги создала историјата како градби се исполнуваат со текот на времето со
običniot, banalen, секојдневен живот. Значи, тие некогашни историски монументи сега стануваат места кај што луѓето се обидуваат да живеат. Тоа е всушност апсолутно моделот во кој Джойс сака да ја стави идејата на романот. Значи, во некогашните историски облици, во подоцнешните времења, баналното секојдневје навлегува и сега настанува една симбиоза помеѓу историјата и секојдневјето. Сушност, нели, на крајот на краиштата, и самиот роман Улис е една симбиоза на форми. Во некогашната поема, огромна поема, нели, да речеме, на Хомер, Одисеја, сега Джойс внесува податоци од еден живот кој воопшто нема во себе ништо, ниту трагично, ниту епско, ништо драматично. Со тоа Джойс всушност ја покажува таа врска помеѓу историските форми и секојдневието кое успева на некој начин да живее заедно со тие форми, да влезе во тие форми и да им даде на извесен начин некаква нова содржина. Всушност, нели, и самата филозофија на романот Улис се состои во тоа дека ние во нашето секојдневје минуваме низ безброј митски ситуации, дека ние всушност ги во секој наш миг од животот ги оживуваме или одново ги доживуваме тие митски ситуации. Така што овој 16. јуни, нели, со својот итинерер низ на Блум, низ градот Даблин, ја оцртува на извесен, би можело да се рече, малку пародизиран начин целиот оној го преобликува или го дообликува целиот оној круг што Одисеј го прави во своите лутања. Со тоа, всушност, Джойс може би сака да рече дека секој од нас е Одисеј и секој од нас секојдневно ги доживува тие ситуации кои некогаш ги насликал грчкиот мит.